53-годишниот Вите Димков од село Косматац апелира до хуманите граѓани за помош. Дел од дотраената стара куќа во која живее со сопругата и двете ќерки може да се урне. Вели: „Стравувам и за нашата безбедност, а немам средства да реновирам.“ Семејството Димков живее од социјална помош од 9000 денари. Стара куќа, имамо проблем, ете, тоа е тој. Значи, со 9000 не може ништо да постигна да направам. Оној на дете треба да му дае за школу, tego и на пракса мора да купи јадење, пиење, што се вика, и тоа е тој. Четвртокот тој по план дека забрана, ми седевме да јадемо, кад оно изампут рокна како пушка да пукна, кад искочимо има што да видимо. Па стара е куќа. Одамна, кој знае кад е правена и што е правено. Не сте вработени ни вие, ниту Не, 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 не смо вработени, ни ја, ни сопруга, не смо вработени. Ова семејство нема ниту вода. Вели: „За пиење вода носиме од крстот, што е подалеку. Проблем има и со патот, а нема ниту превоз.“ И со вода имаме проблем, да. Немамо воду. Воду го носиме откуде крст, одалеко, за пиење. Овдека ти викам, како влегнате дивјач и го угади, и тоа е тој. Значи, со вода смо у проблем. Нема ниту пат, нешто што е проблем? И пут немаме, да. И проблем е со пат, немамо и пат. Сами видите, вода дека га пренесе и тоа е целосно. И превоз немамо, значи од све линии смо одсечени. Превозот доаѓа до Габреш. Ска станица што пишува Новоселјане и Косматац и Мургаш. До тука доаѓа комбето. Колку има одење отприлика? Па има едно сат и нешто има одење. Ова семејство се надева дека нивната мака ќе допре до граѓаните, а сите заинтересирани може да ги најдат на телефонскиот број 078 639 163.